Слушајте ги со љубов и внимание народните песни, зашто тие се нестрпно богатство и извор на најубави мелодии кои се израз и карактер на секој народ. Добро ми дојдовте во Зора Зори. Почитувани мои, добро вечер. На моје задоволство и ваше задоволство, денеска имам едно големо изненадување, бидејќи прво имам една драга моја колешка, пријателка, да кажам, и долги години е и со народната музика и воопшто со музиката, Пале да. Здравковска или Павлина Здравковска, добро ми дојде, јас како Пале си ја знам. А ќе кажам јас после зошто е денешна емисија многу интересна и карактеристична. Нема да откриеме одма. Е, прво да кажеме, Пале, инаку ти ни доаѓаш, ти си од Скопје, иначе си попотекла од Битола, битолченка. 30-тина години сум во Скопје, но потекнувам од Битола, од градот Битола.
Битолчани не може да си го изменаднели он на диалектот и... Не можеме да се ослободиме од вистина. Ако, баш убаво. Тоа е убавината, нели, на јазиците, диалектите во Македонија. Инако, моментално работиш во Македонска опера и балет? Да, моментално работам во Македонската опера и балет. Откако студент сум запослена долги години така во операта, но работата ја менувам. Тук, јас те знам од оние денови кога снимаше за онаа музичка продукција, нели, на македонската телевизија, што за жал пак да. Исполнување нема, и многу песни снимани, народни, вакви, снимала, така. Да кажеме и соло и со групи. Така, да кажеме на нашите гледачи дека ти си многу чест гостин на танец како солиста, порано настапуваше да, со група исто лира, така, и со лира, фиданки. Така да не си анонимец. Зад се имаш многу, да. Меѓутоа те нема многу одамна вака јавно на сцената, ама затоа постојат ваквите емисии сега, за да можеме пејачите како така, тебе да, да ја вратиме на сцена. Баш убаво, ви благодарам на поканата. Ви зашто денеска нашата емисија Зора Зори, останете пред малите екрани, пред каналот на Сетел Телевизија, ќе видите зашто денеска ќе бидеме карактеристични. Ние муабетот ќе си го продолжиме, бидејќи спомнавме да. Битола, сега сакам да испееме. Една битолска песна. Може, крај. Може да. Ли? Ајде. Благодарам. Rodena mene si mi mi
Земи ножето, расперај срцето, штуво, таму ќе си најдеш. Многу убава љубовна песна. Штуво. А инаку, ете да кажеме дека музиката љубов сега се вклучија во Зора Зори, да кажеме дека Пале Здравкова од Битола, иначе натурализирана битолченка во Скопјанка, усвари одојдена од Битола, долги години во македонската опера, во танец и така натаму. Е, така. Меѓутоа денеска имаме, реков на самиот почеток на емисијата, сега ќе го повикам. Да се потсетиме малку, имаме поечување на оркестарот, почитувани мои, значи немаме стален член, него имаме специјален гостин денеска, оние кои ја прати емисијата на новогодишната емисија на телевизија Сител. Го видува Панче Здравков. Добро вечер, заки. Самото презиме кажува, иначе Панче ти е сопруг. Да. Еве почитувани мои, полека полека семејството се собира. Значи денес имаме едно прекрасно музичко семејство на гости во Зора Зори. Да. И Панче, ти веќе ти е познато студио, еднаш беше тука, да. Меѓутоа не во овој амбиент, ти беше оној на новогодишниот амбиент, така, на Сител телевизија. Инаку да кажеме и ти си во македонската опера. Опера и балет, да. Долги години во оркестарот Чалги, таму години поминавме, се сеќавам, нели ние бевме од другата страна со народниот оркестар, тоа ше се смее, години многу поминав, он ни беше шеф на оркестарот, а ти беше од оноа страна со Чалгискиот оркестар. Така е, така. Едно време бевте во Австралија, ми се чини така, колку 2-3 години, 4. 3 години фамилиарно бевме. Фамилиарно. Имавме исто плодна работа, касети, направивме две. Ама пак групата влече тука се врати. Носталгијата е таа. Нели? Причината ништо појако тоа. Дома си е дома. Дома си е дома. Панче, тебе те пратиме, работи, снимаш. Да, редовно си со свирките, редовно и сме и заедно и ми е многу драго што се работуваме, ете. Меѓутоа сакам денеска не само како инструменталист и како пејач, затоа што нашите гледачи сакаме да ги изненадиме, да видат дека имаме многу пејачи кои ете се заборавени во бунарот, меѓутоа ќе ги вадиме. Сакам во дует нешто со Панче да ми испеете една убава македонска песна, вие избравте. Може. Па, тоше, може да почнеме. Нели? Ајде. Ај малце ќе одиме тука на синија сцена. Пак до Битола. Е, така. Тука се ветиме колу. Ама Битола си е Битола, нели? Цела Македонија не убава. Знаеш што некој ќе како да се обрне, секој град си има своје убавини, знаеш? Секако. Да. Меѓутоа, знаеш кога ќе одиш во Битола, викаш некако се осеќаш како дома. Онака, и покрај слободен, долги години што вика, не ги имам таму. Да се одмориш, и на вистина, психички, полека, кај брзаш, и стварно е така. Сега ќе го поканам и третиот член од семејството Здравкови, повели.
Штуани мои, добро ми дојде. Тука се нас и керката Ивана. Ивана инаку ми беше гостин во минатиот серијал на моите емисии. Тоа беше една година има скоро, нели? Па да. Така, и тогаш како беше? Ми вети дека ќе дојдеш во една да, моите со целото семејство и еве денеска во Зора Зори сте сите заедно. И многу ми е драго што ве гледам сите заедно на сцена. Дали сте настапували некој вака заедно сите јавно? Не, ова не е прв пат. Затоа и правиме нешто да биде прв пат и да биде интересно на нашите гледачи. Знам дека ти си трета година на факултетот за музичко уметност, така? На Солопење. Па, Зоки, да бидам искрена, на вистина ми е мило кога има некој што наследува традиција, музика, професијата наша. Пријатно е чувството, да, да. Чувството е прекрасно. Барем едно. Посебно и кога е негова македонската музика. Секако, секако. И тоа го правиш навистина прекрасно, навистина. И да го продолжиш тој пат. Сега Пале ќе одмориме малку, ќе те препуштиме на песната. Може, нели? Ајде. Е да бидеш дел од едно музичко вака семејство, нели? Да, стално си пееме по дома. Нели? Секогаш е забавно. Забавно е, нели? Тато Панчо Строклија, кажи ми вака, јас. Па, по маце, да, знае да биде. Не намерно да прашам, па што многу го знам. Осип така многу прецизен и си бара да биде прецизно. Сега ние двајцата ќе се повлечеме на страна, сцената ќе ти ја препуштиме тебе, Панчо, да ни освириш едно убаво, ора да потсетиш на оние денови од Челгијата. Повеќе. Благодарам. Thank you.
Скувани мои, денеска во Зора Зори имаме еден гостин кој ни доаѓа од едно многу интересно место. Тоа е Октиси, оние кои не знаат, Струшко, така? Шо, така. Рамис? Азизовски. Азизовски, добро, да, ми да, дојде да, во Зора Зори. Најдов. Значи, еве, во потрага сме по, да не кажеме, млад талент. Ти не си млад талент. Колку години си со музиката веќе? 30 години веќе, да, со музика сум. Со музиката си? 20 години сум, нормално по свадби се. И со тоа и живеам нормално, така. Се развиеш. Во оној дел зборуваме во Струшкиот дел. Да, точно така. Така, посебно во оној дел кај што се македонците муслимани, да, многу, да, те почитуваат, да, да, така и ја слушаат твојата песна, да, и се пее и македонската песна, нели? Да, да. Кај што е многу карактеристично, меѓутоа карактеристично за тебе што ми кажа. Так. Ти многу интересно ги имитираш пејачите. Так. Така? Па да. Би се рекол, може да се рече, така. Јас знам Ранко Рангелов и уште некој тука, меѓутоа многу интересно, докти си Струшко, ете кога се запознавме и реков ќе те донесам да те види јавноста и моите гледачи на Зора Зори. Е, денеска, може ли една песна да испееме? Ај, ќе погодат која пејачка е, тоше, ние се договоривме која песна ќе оди, може би ли? Ајде. Сине, денес весело, што си се толку напило? Дали од пака, сине мој, или од мераг за моме? Од мераг најко, од мераг, заедно моме упаво. Мераг си прлив, мајко, понеја, со мне ме паќа са неја. Рамис, наистина имаме многу талентени за оваа наша Македонија. Прв пат ли ти ово јавен настав вака пред малите екрани? Не, сум бил, до сега сум бил, се учествувал во телевизија Скопје. Добро. Во ред други, да. Одамна, ама вака сега многу малку те знаат, нели? Да, точно така. Ти како ми каже, се понуди, сите со скепса гледаат на тебе. Да, меѓутоа, јас ти реков дека ги имаш оние атрибути, дека можеш да се појавиш, ето, во Зора Зори, и денеска си тука. И посебно дека ни доаѓаше од едно место кое навистина јас се скоро поминував од таму, Октиси Струшко. И освен Васка, кои други пејачи ти се вака, кои ти се? Па вака, да, Васка или Ева, Александар Сариевски може да се рече. Добри Ставрески може да се рече. Јонче Христовски може да се рече, Наум Петрски може да се рече. И така, тие поважните подобните. Освен она што го имитираш, ти ти рече дека си правиш и твои песни, нормално. Точно така, нормално. Си пееш онака, да, кој си, да, Рамис, да, Азизовски. Да. Оне, да видиш самиот ти. Точно така, мен. Рамис Азизовски, нормално, да. А сите поќе ми наме знаат од нашиот крај, како маестро Челик, нормално. Челик, така. Како маестро Челик, точно така. Баш ми е, да, драго. Еве, да ги поздравиме сите оние гледачи кои не гледаат во Октиси, да ги поздравиме сите оние македонци муслимани кои не следат, сите оние кои те знаат, сите оние кои го знаат Челик и го пратат каналот на Сител телевизија и Зора Зори. И сега би сакал, немате, пуштам да си одиш туку. Така ќе ни испееш една песна. Значи, како рече Октиси? Место Гурбецко. Гурбецко. Да, да. Зошто Гурбецко?
затоа што сите, да речеме, сите мои сограѓани, сите мои селани се нагурбет во странство, да речеме, во Швајцарија претежно сите. Така? Во Германија, Австрија, има Словенија, Италија, сите се, значи, живеат од тоа. Така. Од гурбет, нормално. Меѓутоа, куќите стојат, населението е таму, ти си таму, во опти си живееш. Така, многу добро место, многу убави куќи, многу средени и така. Чекаш лето да дое, ги фатиш гурбетските свадби и така. Супер, баш ми е драго. Почитувани мои денеска во Зора Зори, Рамиса Зизовски и одиме, еве, поздрав до сите оние македонци муслимани, нормално сите гледачи на Зора Зори, опти си, место гурбетско. Владимир Јаневски и денеска во Зора Зори. Без вас не би било нели ова што го правиме, Зора Зори и предходно оно што го правевме. Нели дел веќе станавме од она јадро што се вика враќање на традицијата, убавата песна. Владо, еве празниците, обредите, обичаите и така. Празниците ни помина и се надевам дека сега пак како викаат и ово на ново, со многу работи, меѓутоа знаеш, многу беа спомнувани оние некрстени денови, некрстени. Можеш ли да ми кажеш оно? Значи, во народот беа, ги поминавме и еве, во тој период сме на некрстените денови, поточно од Божик до Водице, во народот е познато како некрстени денови, со тоа што на Божик се раѓа Исус Христос. Значи, до Водици ни е, значи, да, сега ова. Тие се 12 некрстени денови. На Божик се раѓа Исус Христос, на Водици се крсти и так. Тогаш тој 12 ден е неискрстен, во народот се
вршат едни пагански обреди, пагански обичаи кои се познати како игри под маски, може да бидат джамалари, джоломари, ешкари, василичари, суроваскари, значи бамбурци, значи ги има под разни имиња во Македонија, тоа се, како што кажав, обреди машки поврки, кои мажи кои се маскираат во тие поврки. Имаме ние такви, се уште останат такви фестивали или такви манифестации, односно такви поворки. Скоро во Вевчани беше, нели? Да, во Вевчани беше. Ова, значи имаме, во Вевчани завршија василичарските, значи, маскирани поворки. Но имаме тенденција се повеќе и повеќе да имаме едни современи маски. Ние во нашето студио, пошто сме традиционални, се ја негуваме традицијата, сакаме да се доближиме до старата традиција и ќе ги имаме старите изворни маски. Пред да спомнеме ова, бидејќи го спомнавме Вевчани, извини малку, ќе ти влезам во збор, имав оваа година задоволство и чест да не бев на, нели, оној дел кај што кога се прави, нели, она карневалот со маски, туку бев присутен на концертот каде што културно-уметничкото друштво Dream Call го прават оној нивен годишен, новогодишен концерт, како го викаат, и навистина еве прилика да го поздравам мојот драг пријател Тошо и сите оние ентузијасти кои во Вевчани ми приредија толку убава вечер, еден прекрасен концерт, и да продолжат со исто темпо да го работат сето тоа. А ние денеска во студиото еве го донесовме Вевчани во мало, нели? Така, ние имаме, ќе изведеме едни маскирани машки поврки од Скопско, односно джамалари од Скопско, каде што имаме неколку старци, преправени мажи во старци, имаме две неморални жени, една невеста и една орвана, кои тоа се маските од, значи, од Скопската околина, поточно од пределот Скопска Блатија, и потоа кога ќе завршат джамаларите, ќе имаме и една мечка, многу познати биле и мечките, односно маските со животинско потекло во овие поворки, така да ќе имаме и прилика да видиме и една мечка во машките поврки, значи, джамалари. Владо, секоја чест, ова што го работите. И почитувани мои, ќе се надевам во овие минути ќе уживате. И верувајте, ќе игра и мечка во студиото денеска. И благодарам. Благодарим.
прогнало милу домадо на Солунський пазар. І на моме проковара рача й порачувай. І на моме проковара рача й порачувай. Ili kjer tam će.
имахме големо задоволство да имаме едно музичко семејство, мама Пале, тато Панче и Ивана. Како што ми вети минатата година кога ги донесе мама и тато во студио, сите се бават со музика, значи почитувани мои, имаме уште многу многу музички семејства. Јас знам како е да се расте во музичко семејство, нели Пале? Ти во ја познаваш и мојата фамилија и моето семејство, така да е прекрасно кога еве вака и за прв пат јавно, значи пред малите екрани сте сите заедно, нели? И ми е навистина многу драго што јас имам таа чест да прв пат се појавите заедно во мојата емисија. Навистина ќе ви се заблагодарам за минутите што денеска еве овој час летна како, нели? Сега да почнавме. Ама кога е убаво тоа брзо трае, да не драмиш, не те заборавив и тебе, ти благодарам што ете, одвои време, дојде, поздрави ги уште една сите волктиси и сите оние твои сограѓани. А вие, почитувани мои, останете ми здрави, живи, весели, распеани до следното издание на Зора Зори. А сега, за вас, специјално, ќе завршиме мисијата прв пат, сите тројца заедно. Семејството Здравковски, мама Пале, тато Панче и Ивана. Благодариме.